Како и обично, така и денес, градоначалникот на Општина Битола има обврска, според Законот за планирање и урбанистичко планирање, да спроведи јавна презентација и анкета по сите измени и дополнувања на деталните урбанистички планови. Така денеска ќе расправаме за измени и дополнувања на детален урбанистички план за градска работна зона северно од патот Битола-Новаци, односно за граѓаните да разберат, тоа е потегот кај водостопанство поранешно. Заради промената на собствеността на објектите и во тој простор, самите инвеститори бараат измени и дополнувања на урбанистичкиот план за да задоволат потребите за еднонивно стопанисување на тој дел од градот и вршат одредени измени и проширување на постојните градби. Се работи за намена од Г1, Г2, Г3, лесна незагадувачка индустрија и деловни простори за потребите на самите инвеститори. Се работи за опфат од некаде 5 хектари, изработувач е Архинова од Битола на планот. Јавна презентација е денеска, а јавната анкета ќе трае до 4.11.2016 година, што значи сите заинтересирани граѓани и правни субјекти кои таму имаат некаков интерес, можат да си дадат своји забелешки на планот на анкетни ривчиња кои ќе ги подигнат од одделението за урбанизам од Општина Битола.